Според стариот каталонски обичај, библиотеката Тане Ѓоргиевски го одбележа Светскиот ден на книгата и авторското право, 23 април. Читателите кои ја посетија библиотеката добија цвет и книга. Директорот на Кумановската библиотека истакна дека на секој начин се обидуваат да ја популаризираат книгата меѓу читателите и во тој контекст библиотеката три пати годишно набавува книги, од кои во два наврати белетристика и стручна литература, а еднаш годишно и лектири за учениците. 23 април, денот кога светот го напуштија двајца светски великани во книжевноста, Мигуел де Сервантес и Вилијам Шекспир, секоја година се одбележува како Светски ден на книгата и авторските права. Всушност, Сервантес и Шекспир не починале на ист ден, туку на ист датум. Имено, Шекспир починал 10 дена подоцна, но поради разликата во употребата на грегоријанскиот и јулијанскиот календар во Велика Британија и Шпанија, забележано е во историјата дека двајцата починале на 23 април. Светскиот ден на книгата прогласен е од страна на УНЕСКО, а започнат е да се празнува од 1995 година. За моќта и значењето на книгата, што сѐ таа може да постигне, пишува во светската и македонската порака, што ги испраќаат генералниот директор на УНЕСКО Ирина Бокова и професор доктор Иван Џапаровски. Во светската порака Ирина Бокова истакнува: Светскиот ден на книгата и авторското право е убав ден да се истакне големата моќ на книгите, кои ја пренесуваат нашата визија на општеството, засновано на инклузивно знаење, плуралистичко, праведно и отворено за учество на сите граѓани. Кумановската библиотека располага со книжен фонд од околу 200.000 книги. Околу 4500 кумановци се редовни корисници и членови на библиотеката кои редовно позајмуваат книги.